Проблемите со паркинг обележаните простори во град Штип, просторот за минување на пешаците и инвалидните лица, паркираните возила по тротоарите за Штипјани се секојдневие. Ако вчера со реакција беа жителите од улица Борис Кидрик, бидејќи немаат простор за минување, денеска со иста таква реакција се граѓаните кои живеат и минуваат по булеварот Партизанска, веднаш до градскиот стадион. На тротоарите паркираните автобуси ги спречуваат граѓаните да се движат по за нив наменетиот простор, па истите мора да пешачат по коловозот. Од овде се поставува прашањето, колкава е овде нивната безбедност. Одговор за ваквата ситуација на еден од најфреквентните булевари во Штип побаравме од надлежните. Ке се преземат ли активности да се реши овој проблем и да се зголеми безбедноста на граѓаните? Директорот на јавното предпријатие Стипион Трајче Коштанов истакна дека решение ќе има, а по конкретен одговор најави за од наредната недела.